Панамскиот канал функционира затоа што локалната свежа вода го напојува теснецот меѓу океаните. За еден од најврнежливите региони во светот, обилната свежа вода обично не е проблем во Панама. Но подпресечните врнежи, предизвикани од климатскиот феномен Ел Ниньо, го ограничуваат бројот на бродови што поминуваат низ каналот за прв пат во неговата историја. Метеорологот Глорија Роча вели дека преминувањата биле намалени од 36 дневно во август минатата година на 22 во ноември. November had a deficit, but it was not as bad as we thought. Ноември имавме дефицит, но не беше толку лош како што очекувавме. Го зголемивме транзитот дневно на 24 во јануари. Мора да почекаме до април-мај и првите врнежи пред да одлучиме дали ќе менуваме нешто. Властите проценуваат дека ниското ниво на вода, што се одразува врз бродскиот сообраќај, може да ја чини Панама и до $200 милиони загубен приход во споредба со претходната година. Тоа се чувствува и на локално ниво. Реј Санчес поседува продавница за опрема за нуркање на Карибите. Вели дека бизнисот е намален за најмалку 50%. Out here, I have almost any traffic from the... Овде сега нема речиси никаков сообраќај од бродови за крстарење. Можеби еден или двајца луѓе кои ќе ме контактираат за нуркачки цели. Порано имаше 3 до 4 пати годишно групи луѓе кои доаѓаат да нуркаат. Американските бизнеси се најголемите корисници на каналот, со 73% од сообраќајот кој се движи или кон или од САД. Вашингтон тесно соработува со панамските власти за да помогне, наведува советничката во амбасадата на САД за економски прашања Вики Лимеј. One example is the US Army Corps of Engineers. Инженерскиот корпус на армијата на САД работи со властите на Панамскиот канал на некои од нивните среднорочни и долгорочни прашања за планирање на инфраструктурата и управување со водите. Помагаме да се најдат начини да се привлечат повеќе американски инвестиции во каналот и во Панама. Се надевам дека ќе поттикнеме вид на иновации и инвестиции во нова технологија што ќе помогне да се ублажат ефектите од климатските промени. Властите на каналот планираат нов резервоар за одржување на нивото на водата барем до 2075 година, вели заменичката директорка на Панамскиот канал Илја Марота. We'll definitely continue looking at other options, other alternatives. Дефинитивно ќе продолжиме да разгледуваме други опции со алтернативи за заштеда на вода, бидејќи мораме да останеме витална рута за бродовите. Панамскиот канал докажа колку е важен повеќе од 100 години и гледаме дека оваа година нашите клиенти продолжуваат да поминуваат од овде. Едноставно немаме доволно капацитет. Како дел од враќањето кон целосниот капацитет, властите во Панама оваа година назначија за прв пат директор за одржливост и развој на Панамскиот канал, за да изготви подржлива стратегија за справување со климатските промени и да ги направи операциите на каналот целосно еколошки и ослободени од штетното загадување до 2030 година.